Параолимписката игра бочија воспостави нова меѓународна соработка на општина Виница со Обединетото кралство на Велика Британија и Северна Ирска. Денес во просториите на Дневниот центар во Виница се финишираа подготовките околу финалниот натпревар во бочија кој треба да се одржи во март во Виница. Откако стручните лица од дневните центри ги презентираа правилата и техниките на оваа игра и со практични вежби за членовите од центрите во Каменица, Делчево и Виница, во играта се вклучија и заменик амбасадорот Отвеј, како и градоначалникот Димитров. Ова е шестмесечен проект кој е финансиран од британската влада и ние, вработените од дневните центри во Виница, Делчево, Каменица, по завршувањето на индивидуалните тренинзи во Каменица, сега во Виница подготвуваме судии и рефери за престојниот финален натпревар, на кој ќе земат учество поголем број центри од државата и кој ќе се одржи во Виница. Ги обучуваме и нашите волонтери, кои ќе помагаат во финалниот натпревар, а со помош на британската амбасада отвараме пет клубови низ Македонија во кои ќе има членови аптели кои ќе вежбаат и ќе ја развиваат играта на повисоко ниво, рече раководителот на Дневниот центар Зорка Коцев. Сакам да искажам благодарност до заменик амбасадорот Отвеј, која посети Виница и која е тука меѓу дечињата од центарот. Благодарност за нивната поддршка на овој спорт. Ние како општина ќе го дадеме неопходниот максимум во реализација на зацртаните активности и се надевам ќе се покажеме како добри домаќини, рече градоначалникот Димитров. Посетата на амбасадорот од Дневниот центар продолжи во музеот Теракота.